Пандемијата на COVID-19 го промени светот. Го промени начинот на живење и функционирање на сите граѓани ширум земјината топка. Ги промени нашите навики и наметна некои нови правила кои сите ние без исклучок мора да ги прифатиме. Општина Прилеп беше меѓу првите во нашата држава која после прогласување на пандемијата се соочи со невидливиот непријател. Секојдневно растеше бројот на заболени од коронавирус, а за жал повеќемина наши сограѓани ја изгубија животната битка со болест. Како градоначалник и како прв човек на општина Прилеп и кризниот штаб иницирав многу акции со цел спречување на ширење на болест. Општина Прилеп заедно со здравствените институции во градот, јавните предпријатија, неколкуто општествено одговорни компании и други правни и физички лица реализираше огромен број акции во насока на спречување на ширењето на пандемијата и нејзино ставање под контрола. Честата дезинфекција на улиците во градот и населените места, на државните и локалните институции, на детските градинки и училиштата, зградите, делени хуманитарни пакети со храна и средства за дезинфекција на социјално ранливите категории, помош на старите и немоćни лица при набавка на храна и лекови, координација со полицијата, а во даден момент и со армијата, во ставање ред пред банките, маркетите, градскиот пазар, парковите. Сето тоа придонесе состојбата со COVID-19 во општина Прилеп да биде целосно ставена под контрола и известен временски период да се регистрираат по еден или ниту еден заболен од заразната болест. За жал, последните 10 дена забележан е пораст на бројката на новозаразени во нашата општина, што е загрижувачки. Имено, за разлика од јули, кога вкупно беа заболени 70 случаи инфицирани со коронавирус, овој месец, заклучно со денес, 26 август, бројот на позитивни случаи изнесува 92. Денес имаме 13 нови случаи и за жал еден починат пациент. Она што е индикативно и дека возрастната група која е забележа најмногу пораст на бројот на новозаболени е од 20 до 39 години. Тоа кажува дека станува збор за социјално активни лица кои се дружат и групираат и не ги почитуваат пропишаните мерки за заштита од коронавирусот. Затоа, исклучително важно е сите граѓани да ги почитуваат пропишаните мерки за заштита, да носат заштитни маски, да одржуваат физичко растојание и да ги дезинфицираат работните места и домови. Развојот на ситуацијата со COVID-19 зависи од личноста, од личната наша одговорност и дисциплината на секој поединец. Во таа насока, а во пресвет на новата учебна година, денеска одржав средба со директорите на основните и средните училишта од општината, на кои разговаравме за превземање на мерки за целосна заштита и безбедност на учениците и наставниот кадар, без разлика на датумот на почеток на школската година и начинот на кој ќе се изведува наставата. Истовремено се договоривме за активно вклучување на училишните одбори и советите на родители за доследно почитување и примена на заштитните мерки. Апелирам и до невладините организации од нашиот град поактивно да се вклучат во кампањата за заштита од коронавирусот и целосно почитување на мерките. Во оваа прилика сакам да бутам посебен апел до младите и собствениците на угостителските објекти, целосно да ги почитуваат мерките за заштита од COVID-19, затоа што е забележливо дека последниот период не се почитуваат протоколите. Банките и поголемите маркети од градот да ги засилат редарските служби пред нивните објекти, да се спречи поголемите групирања кои се евидентни во изминатите денови. Сакам да ја известам јавност дека градскиот пазар ќе продолжи со работа со засилени протоколи за заштита од COVID-19, со тоа што ќе има засилена дезинфекција и никој нема да смее да влезе во пазарот
без заштитна маска. Полицијата ќе биде се поприсутна и во пазарот и пред поголемите маркети и банки и ќе се засили казнената политика. И на крај, во пресет на големиот христијански празник Голема Богородица, упатувам пред се честитки на верниците, на свештените лица и до сите граѓани. А истовремено апелирам да не се дозволува овој величествен ден да предизвика нови случаи на заразени со вирусот COVID-19. За нас епидемиолозите ова е очекувана ситуација со оглед на тоа што континуирано ние ја следиме состојбата не само кај нас, туку и во останатите региони во државата. Факт е дека е време на годишни одмори, луѓето се опуштија, се намали предпазливоста, така да повеќе се движат, патуваат во региони, места каде што се уште има голем број на заболени. Да кажам дека 64% или 2/3 од новозаразените овој месец ни се од почеток на минатата недела и овие последни 2 дена. Што се однесува до возрастната структура, 31% од заразените во последниот месец е на возраст меѓу 20 и 39 години, значи тоа е помлада популација, што е и разбирливо со оглед на тоа што дека фреквенцијата на контакти кај младите е поголема. Покрај овие значи регистрирани случаи симптоматски кои што сме ги детектирале, секако дека има и поголем број на асимптоматски кои што можеле да го пренесат, а не се детектирани вирусот во своите семејства. И најчесто кај повозрастните ги имаме 22 лица на возраст над 60 години во овој месец. Најчесто заразувањето настанува акцидентално, значи случајно кога дошле во контакт со некој од помладите во нивната фамилија.